Се уште не се знае кој го убил 55 годишниот Ванчо Стоилковскиот кочани, откако по семена расправија и насилство врз неговата жена е пронајден мртов во неговиот дом. Обдукцијата покажа дека смртта настапила по неколку убоди со нож во пределот на градите. Од обвинителството информира дека и официјално ги чекаат извештаите од судска медицина и крим техника со цел да го утврдат редоследот на настаните. Инако од вчера попладне во полициската станица во Кочани и се и неговите двајца синови на возраст од 30 и 25 години. Семејната драма во оваа семејство се случувала во нивно присуство, а според правичните информации од полицијата, 30 годишниот син вчера во 5 часот и 20 минути се јавил во полиција, кој информирал дека по семејна расправи и насилство меѓу родителите, неговата мајка е повредена. Кога полицијата и брзата помош пристигнале, го нашле и телото на неговиот татко. 46 годишната жена е хоспитализирана во Штипската клиничка болница, но оделението за неврохирургија со исеченици по телото и повреди на главата и мал излив на мозокот. Истрагата треба да открие кој го убил 55 годишниот Стоилковски и што се случувало во домот на оваа семејство во кочанската населба Усова Чешма.